Досега нема ниту денар од обештетувањето на овоштарите и лозарите во Кочанско. 409 производители од овој крај чекаат на овие пари, но нив сѐ уште не добиле никаков абер. Проценетите штети од овошните и лозовите насади од ниските температури изминатата зима и пролет речиси целосно го уништија родот. Комисиите на терен во Кочанско штетата ја процениле на над 95% и документите за обештетување ги испратиле до надлежното министерство. Можам да кажам дека табелите беа испратени во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, оттаму се прегледани и се препратени во Бирото за судски вештачења. Откако ќе се изврши вештачењето на сите производители кои се јавуваат како баратели на помош за доцниот мраз, ќе се препратат табелите до платежната агенција и луѓето ќе ги добијат парите преку платежната агенција по тој основ. Кога ќе се заврши со вештачењето, ќе бидат препратени списковите до Агенцијата за финансиска поддршка, преку која ќе се врши исплатата. Но од моментот на аплицирањето до денес поминаа повеќе од шест месеци, па доцната исплата би можела да се одрази на производството за следната година, со оглед на тоа дека трошоците се големи, а род годинава нема. Од Министерството за земјоделство смируваат дека активно се работи на постапките за обештетување и дека во скоро време производителите ќе бидат известени за исплаќањето на оштета, која би требало да се реализира најдоцна до крајот на годината.